Штип е втор град по бројот на слободни работни места, информираше денеска директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски на инфоденот за невработени лица и работодавачите. Во моментов фирмите во Штип имаат потреба од вработување на 420 лица. Поповски истакна дека денеска пред невработените лица презентирани се електронските услуги на кои во иднина како агенција ќе се базираат на овој систем, кој е достапен на секој граѓанин од неговиот дом. Денеска во Штип презентиравме дека и Штип како град е втор во Република Македонија по објавени слободни работни места. Така да граѓаните од Штип и околината на Штип ќе може да ги погледнат овие работни места онлајн на нашиот портал, ако креираат свој сопствен профил, истиот да го добијат овој оглас без да го бараат, туку ќе го добијат директно на својот профил и ќе знаат каде ќе може да аплицира. Инаку, работните места кои што се објавуваат се од продавачи, келнери, од шивачи, од инженери, од истражувачи, буквално сето она што во Република Македонија работодавачите имаат во овој момент потреба и самите плати се движат така. Значи се движат од минималната плата па до плати кои што се изнесуваат до 170, 180 илјади денари. Раководителот на Центарот за вработување Лазе Димчов вели дека во моментов имаат евидентирано 2100 активни баратели за вработување, а работодавачите бараат пак лица со средно стручно образование. Во Штип се отворија многу слободни работни места, се отворија и странски инвестиции, со огромен број на слободни работни места. Ние веќе ги исцрпуваме можностите од наоѓање на кадар кој го бара самото стопанство. Во иднина ќе гледаме нешто да обезбедиме од самите соседни општини, пред се од Свети Николе, Радовиш, Пробиштип, и го правиме тоа веќе, почесто компаниите организираат свој превоз за да ги донесат работниците во Штип. Според анализите на Центарот за вработување во Штип, бројот на вработени лица е зголемен во однос од пред 10 години. Во 2005 година имало 17.000, а оваа година бројката на вработени лица е 24.500. Поповски информира дека неделава се објавени огласите за кредитирање за самовработување на невработени лица или пак за компаниите кои што имаат потреба да вработат најмалку три лица. Невработените и работодавачите кои од Нова година до сега чекаа да се објават овие огласи, сега ќе можат во наредните 10 дена да аплицираат.